По поставената нова патна сигнализација на повеќе места низ општина Штип, јасно е дека станува збор за одредени измени кои ќе се спроведуваат со сообраќајот и најверојатно ќе дојде до негово пренасочување. Се наоѓаме на излезот од град Штип. Од шестиот километар до овде и до населба Три чешми се поставени привремени знаци кои што сигнализираат дека овде нешто ќе се случува. Од засега сѐ уште неофицијални извори се претпоставува дека патниот правец Струмица – Скопје ќе биде пренасочен, па сите возачи ќе мора да поминуваат низ Штип. Моменталната состојба во градот под Исарот во врска со гужвата создадена од автомобили и останати превозни средства надовестува дека доколку дојде до пренасочување на сите моторни возила низ Штип, хаосот нема да изостане. Овој работен зафат е предвидено да биде извршен од страна на приватна компанија и ќе се работи на реконструкција на обиколницата во Штип. Во временскиот период додека работите треба да бидат завршени, сообраќајот таму ќе биде забранет. Во град Штип е дозволено да поминуваат автомобили како и товарни возила со тежина до 10 тони, и тоа само за истовар. Но очигледно е дека со пренасочување на сообраќајот сите ќе мора да поминуваат по транзитниот пат во Штип. Останува да се почекаат официјалните информации во врска со новопоставената привремена патна сигнализација.